Денешниот настан е Digi Girls или Digi девојчиња. Целта е да ги мотивираме младите девојчиња од средните училишта да влезат што повеќе во STEM програмата, значи во она Science, Technology, Education and Math. Сакаме да бидат застапени многу повеќе, да дознаат каква е таа програма, да знаат дека не е само за машки, да знаат дека не е тоа досадно, дека не е нешто што е многу далечно, тука е тука, кај сите нас. Тие веќе се сите Digi Girls, користат и телефони, користат и лаптопи, меѓутоа сакаме да ги усмириме кон едукација, кон што повеќе да се афирмираат, кон што повеќе да работат во овој сектор. Оно што го добивме како податок во Македонија е дека девојчињата или жените како процент се 40 до 45% застапени во STEM програмите и во IT секторот, што искрено мислам дека е голем податок и дека е нешто високо. Замислете пред 20-тина години кога јас студирав или мои колеги, процентот бил околу 5 до 10, така да многу повеќе тоа расте и многу повеќе девојчињата се застапени. So it's my pleasure to be in Macedonia. It's my first time. I'm privileged to represent Microsoft on the Digi Girl events. We are doing this event all over the world in many, many countries, and Macedonia is one of very few countries in Central and Eastern Europe where we do this. It's amazing. The goal of this event is to motivate girls to study science, to study IT, not to be afraid of this, to enjoy that, and to make a career in companies like Microsoft or any other big IT companies in the world. Денеска се надеваме дека прво и основно ќе се инспирираат, бидејќи имаме супер панел на жени кои што се успешни во своите професии, во делот на IT, на стартапи. Сакаме да им покажаме, поготово на младите девојки од оваа држава, дека има успешни приказни кои што се започнати од тука и да не се обесхрабруваат, туку дефинитивно да се инспирираат, мотивираат и да сами иницијативно да започнат нешто, бидејќи постојат големи шанси. Да, ова е низа на настани и како што кажав нели претходно, се надеваме дека со овие настани ќе инспирираме многу млади девојки. Меѓутоа на крајот на денот пак ќе кажам дека се е до самиот човек и дека треба се само иницијативни, ние сме тука да ги поддржиме и сме секогаш отворени за прашања, за соработка, да ги насочиме и затоа сме тука. Па бидејќи е 2019 година, мислам дека многу врати се сега повеќе отворени, се е до начинот на кој што размислуваме, доколку мислиме дека нешто ни е пасија и дека треба да одиме натака, вратите ќе се отворат.